12-годишниот Матеј Алексовски е дете со церебрална парализа. 12 болни и тешки години за неговите родители, кои и без тоа едвај врзуваат крај со крај во месецот, живеејќи како кираџии во стара и трошна куќа, бидејќи државата ги одбивала за социјален стан. Но овие скромни луѓе не се жалаат толку на лошите услови за живот, колку на маката што сега ја имаат со своето дете, откако врз него минатата недела била извршена операција во соседна Србија. Заради беспарицата, тие не се во состојба да го однесат на задолжителната постоперативна рехабилитација во Негорски Бањи, која опфаќа три третмани и чини по 1000 евра од третман, ако и фондот не ги одобрува, бидејќи детето било оперирано во друга земја. Очајните родители, немајќи друг излез, сега по втор пат бараат помош од хуманите луѓе, надевајќи се дека и овој пат ќе ги соберат потребните средства, исто како што се собрале и за операцијата во Србија. Во Негорски Бањи, 21 ден, 1000 евра отприлика негде. А вие тие пари? Не ги немаме. Ние ќе ги имавме, ама со што се опфати со коронава, тестови, такси, значи тоа е вишок пари што требаше да ги. Да. Мајката на Матеј, која е решена по секоја цена колку толку да му го олесни животот на своето дете, има многу забелешки околу грижата на државата за овие деца. Значи, не зборуваме сега за на 12 години, значи, зборуваме и за понатаки. Значи, овие деца треба некој да се грижи понатаки за нив. А како што гледам, воопшто државата ги оттргнува овие деца, во ништо не се спомнати, во ништо не се клаени. Што мене и татко му нема да не има, ние нема да живееме со орлите. Во оваа лична животна драма на семејството Алексовски, најмногу помош им пружило Здружението Надеж за сите, преку кое за само две недели биле собрани и средствата за операцијата на Матеј. И тие имаат бројни забелешки на работата на надлежните институции. Од моја страна е недоволно, недоволно е активноста на државата за вакви случаи, има и други случаи, не се само овие. Ние се соочивме и со поголеми случаи. Значи, луѓе што не може ни да зборува, ни да станува, значи, она комплетно одсечени од живот. Скроз се заборавени, значи, непрактично, скроз. Значи, едноставно еден пакет храна му се нема доделено на луѓе. Родителите на 12-годишниот Матеј не испратија со силна надеж дека и овој пат хуманите луѓе несебично ќе помогнат за нивниот син да може да го продолжи лекувањето.